Ние имаме сключен договор, меморандум за соработка со прекусоидот, со специализираната болница Промедика офтамологија Скопје. Тие вршат услуга, оваа услуга е бесплатна за мерење на очен притисок и за мерење на шечер во крвта. Оваа акција се организира за пензионерите, за подобрување на нивното здравје, да знаат докаде стигнале, кои превентивни мерки, како и превентива, за да знаат понатаму како да, дали да одат на доктор, дали да се превенира, дали да вршат други услуги, да се вршат други здравствени услуги од сите болници во, и во Кавадарци и во Републиката. Јас многу сум задоволен од оваа акција, затоа што ни се омогучи да, прво, тоа што е многу битно да биде бесплатно и за сите пензионери кои имаат потреби од вакви прегледи за војднина, многу благодарност за ова Промедика офтамологија од Скопје болница. Мислиме да продолжиме натаму соработката, сметаме на нивна соработка и во идната година дека ќе ги правиме овие прегледи. Драго ми е денеска да бидеме гости во Сдруженијето на пензионери на Кавадарци и драго ми е дека сум во мојот роден град. Нашата иницијатива за е бесплатна хуманитарна акција согласно со договор меѓу Промедика офталмологија и Сдруженијето за пензионери на ниво на цела Македонија. Спроведуваме хуманитарна акција за мерење, бесплатно мерење на очен притисок и бесплатно мерење на крвна шеќер. Колку пензионерите, односно таа возрастна категорија на луѓе, имаат проблеми со очен притисок? Па диабетот, шекер... да, диабетот е доста доста често присутен и кај повозрастните, секако има и кај помладите, но повеќе е застапен кај повозрастните. Иницијативата од нас, од наша страна е затоа што диабетот води промени во окото. И ние како офталмолози сугерираме на сите луѓе што имаат диабет секако да прават и преглед на око. Колку навременото откривање конкретно на диабетот може да помогне во справување со проблемите со окото? Понекогаш изјавата на диабетот може клинички и првостепено да биде во окото, тоест прво да има промени во окото и на тоа ниво да се открие дека пациентот има диабет. Така да редовната посета и кај матичен лекар, и кај офталмолог, и кај интернистите е секако задолжително за следење. Колку пензионери очекувате денеска? Па, како што гледам, тука е преполно, некаде 100-150 луѓе.